Се уште незаздравена од двата силни потреса пред 4 дена, централна Италија ја погоди нов уште посилен земјотрес, овој пат од 6,6 рихтерови степени. Постарите објекти и цркви кои преживеа во средата сега ги нема. Ја нема и базиликата Сент Бенедикт, стара 6 века во најпогоденото место Норча. Останаа само молитвите на монахините, додека пред нивни очи се уриваше црквата. Нема информации за загинати. Иако денешниот земјотрес во 7 часот и 40 минути по локално време се смета за најсилен во последните 36 години. Епицентарот бил 60 километри од Перуджа и на 1,5 километри длабочина. Уништени се многу објекти и културно-историски споменици за кои премиерот Матео Ренци вети дека ќе ги санира. Се ќе изградиме одново куќите, црквите, локалите, се што треба ќе направиме да ги обновиме погодените области. Ги повикувам граѓаните да покажат солидарност, храброст и одговорност. Земјотресот следи 4 дена по двата потреса од 5,5 и 6,1 рихтерови степени, а е посилен и од августовскиот, што однесе 300 жртви. Денешниот потрес ги вознемири и хрватите, кои го почувствувале од Задар преку Риека до Загреб. Немилосрдно само се тресе. Почвата немилосрдно се тресе и како и да не сака да престане. Еве, ова е веќе трет во низа земјотрес, најсилен досега. Тешко е да се предвиди што ќе се случува понатаму. Секако, дека потресите ќе продолжат, но да се надеваме дека ќе бидат послаби. Италија е сеизмички активно подрачје. Само во последниве два месеца централниот дел на земјата го потресле 20.000 земјотреси. Најфатален во поновата историја е земјотресот што во 1980-та во регионот јужно од Наполи уби 3.000 луѓе.